почитувани гледачи, добра вечер. Вие сте со анализата на 24 вести. Нашата вечерашна емисија е посветена на функционирањето на судско-затворскиот систем во Република Македонија и директно е поврзано и со функционирањето на правната држава и на правдата. Наши вечерашни гости се новинарот Томислав Кежаровски, Ване Цветенот од Комитетот за заштита и правда, како и Маријан Огњановски од Обединети за Македонија. Господа, добра вечер. Повеќето од вас имаат искуство со функционирањето на затворскиот систем или со притворот, функционирањето на притворот, со судските процеси. А ќе почнеме со господинот Огњановски, бидејќи тука имаме еден најнов развој на настаните, тоа е вашето барање господинот Љубе Бошковски да биде предвремено ослободен од издржувањето на затворската казна. Што е најново во однос на тоа барање? Благодарам за поканата на да гостувам на вашата телевизија. Јас не би рекол дека тоа предвремено ослободување на господинот Бошковски, туку тоа е уставно загарантирано право на секој осуденик да, доколку се однесува според законските нормативи на затворот, каде што престојува, му следува 3 месеци на 5 години осуденици, 3 месеци скратување. Значи, тоа е законско загарантирано право. Тоа што фактички директорот на затворот Живко Пејковски не му го возможува, представува кршење на законот, бидејќи според сите правни регулативи господинот Љубе Бошковски треба да излезе на 8 март сабајрето. Добро, вие значи тука имаме неколку елементи. Прво, дали господинот Бошковски се има однесувано според тие предвидени норми? Значи, како има што ли некој прекршување, да, или нешто направено? Како што реков, исполните сите нормативи. Значи, има добиено посебно известување од судијата кој што го води другиот процес, Ровер, дека нема никакви пречки господинот Бошковски да биде пуштен на слобода од страна на судот. Тоа е добиено, директорот на затворот го има добиено. Потоа постои мислење од воспитачот во затворот и од него е добиено позитивно мислење, затоа сите услови се исполнети. Значи, сега стои на совеста, односно дискреционното право кој што го има господинот Живко Пејковски, директор на затворот Идризово, да му го дозволи оно што фактички му следува на господинот Љубе Бошковски. Добро, но немате одговор, така, од директорот? Немаме официјален одговор. Вака неофицијално имам дознавме дека врз него е вршен одреден притисок, одредени луѓе кои што се хиерархиски над него, кои што фактички не може да му го да му наредат, но на некој начин влијаат врз одлуката и сега стои целата тежина на неговата совест. Кога истекува казната на инаку редовно на господинот Бошковски? На 6.6.2016. А доколку бидат одобрени тие 90 дена, кога би требало да излезе? Треба да излезе на 8 март сабајрето. Да. Добро, господин Цветанов, еве, кога зборуваме за овој случај на Љубе Бошковски и следствено вашето искуство од притворот, вие имате зборувано за тоа многу. Сега, значи, водите и еден комитет кој се занимава со таа проблематика. Очекувате ли вие, господин Бошковски, да биде пуштен, особено за тоа што знаеме дека не очекуваат предвремени парламентарни избори? Наистина, тешко прашање. Пред се благодарам за поканата во емисијата. Поздрав до гледачите. Прашањето е навистина тешко, затоа што досега е 100 пати докажено дека Република Македонија се соочува со селективна правда. Институциите се поклопени од фамилијата на власт, институциите не функционираат согласно закон, не функционираат согласно праксата, уставот и законите се газат секојдневно заради интересите на фамилијата и се е поведено од политичкиот интерес. За жал, господинот Бошковски е човек со силна политичка харизма, човек кој што беше наместен преку еден монтиран процес, внесен во затвор, и за жал, за нивна жал, а за радост на македонскиот народ, неговото излегување ќе значи отварање на пандорина кутија со многу тајни, со многу ситуации, и тој представува опасност за нив. Јас би бил пријатно изненаден ако видам доблест кај директорот или кај власта која што врши притисок врз директорот да биде пуштен.
господинот Бошковски, согласно оно што му следува. Значи, овде не станува збор да се бара некое помилување, не станува збор да се бара нешто што е надвор од рамките на системот, туку станува збор за нешто што следува и во пракса досега е дадено на секој еден, кој што бил на издржување казна затвор. Да ги заборавиме моментите дека господинот Бошковски е и наместен, и осуден со монтиран судски процес, и политички осуден, и жртва на една сериозна тортура од оваа власт, но еве, машки си ја издржал казната, и сега станува збор за барање за нешто кое што му следува и било давано до сега секому. И е нонсенс да не биде дадено, односно да не биде одобрено ова барање за кое што станува збор, ако земеме во предвид од другата страна на медаљата, кога не беа дадени притвори за злосторничко здружување. И денеска гледаме пресконференции и некои смешни изјави, кои што веројатно подоцна ги скоментираме, но тоа беше и причината за оформувањето на Комитетот за заштита и правда, кој што се уште е во фаза на формирање. До сега имавме еден првичен состанок, уште сме во фаза на иницијатива, но целта е да се сплотиме, да се соединиме сите кои што сме жртви на политички монтирани процеси, жртви на селективната правда од оваа власт, за да можеме да делуваме заеднички, да се помагаме колку можеме, доколку постои некој проблем, да го подигнеме сите заеднички, да застанеме во истерување на некоја правда. Тоа е целта на оформувањето на тој комитет, бидејќи во она делување сите самостол, секој сам за себе, гледаме дека не кршат многу полесно. Не кршеа, но сега доаѓа еден период каде што Македонија е на прагот на една раскрсница, каде што треба да на самите избори ќе се види дали ќе продолжи патот на уништување на државата, каде што јас сум убеден дека нема да продолжи Македонија по тој пат, туку напротив, ќе се случи една пријатна пресвртница, ќе заврши ерата на владење на режимот, ерата на владење на фамилијата, и а со тоа ќе се овозможат услови за владење на правото во Република Македонија. Бидејќи сите кои што сме жртви на системот, не бараме ништо повеќе освен фер судски процеси. Правда, како што е предвидено во Уставот и како што е предвидено во самите закони. Да, право и правда. Тоа е, значи, една од речениците која е многу често цитирана од владачките структури кога се зборува за сите работи кои се поврзуваат со злоупотреба на законите. Господин Кржаровски, еве, господин Цветенов го начна тоа прашање за последниот случај наречен Титаник од страна на специјалното јавно обвинителство, каде судот за некој на општо изненадување, за некој воопшто не беше изненадување, не одреди мерка притвор за една група осомничени за дела поврзани со нерегуларност на избори и злосторничко здружување. Е, сега тука имаме една прилично интересна ситуација. Бидејќи и вие самиот сте еден од оние кои со години зборувате за злоупотребата на мерката притвор, за користењето на притворот како казна. Но сега навистина се случи еден преседан според оние кои го следат судскиот систем, каде на вака, на оваа група, значи осомничена за такви тешки дела, не беше одреден притвор. А сите го знаеме вашиот случај. Еве и од мене добро вечер и благодарам за поканата да учествувам на 24 анализа. Уште повеќе благодарам што ме поканивте да дискутираме токму во делот на прекршувањето на човековите права и слободи. Изненадување. Па, во суштина, може би за мене и не беше изненадување тоа дека не им беше определена мерка притвор, со оглед на фактот дека тие беа многу поддостоинствено повикани на разговор кај истражен судија, отколку што бев, например, јас или па беа луѓето што беа со мене во група, условно. Оној познат случај ликвидација со застрашувач кој има ликвидација. Предпоставувам, толку достоинствено не беа повикани ни луѓето што беа обвинети и осудени во шпион. Во еден дел не сакам да се мешам во судските одлуки, меѓутоа не ми остава за право да останам понастрана целата ситуација, со оглед на тоа што станува збор за навистина сериозни кривични дела. Значи, осумничени се за кривични дела, кои што во догледно време повторно можат да ги сторат. Значи, кој ни дава за право да кажеме дека тие лица
повторно нема да бидат вклучени во изборниот процес. Еве, со оглед на тоа дека нели на 6 имаме на 5 јуни, пардон, имаме избори доколку се одржат на 5 јуни. И кое е тоа уставно ветување од нивна страна дека нема да ги повторат кривичните дела. Тоа е една страна, друга страна она што јас се залагав, тоа е само еднаквост во третманот за сите. Значи, да не постои ово или оној, да не постои подреденост кај лицата, дали бил политичар, или бил трговец, или бил, не знам, комерцијалист. Судската пракса тоа не го дозволува. Добро, што е спорно во тоа, еве што беа повикани, еве да речеме, поранешната министерка Јанковска, поранешниот министер Јанакиевски, да дојдат сами да дадат исказ пред истражен судија, ти и дојдоа подоста. Ја ќе ви кажам нешто. Во тој дел бев повикан во обвинителството на кафе. Значи, на кафе бев повикан по телефон. Како го нашли мојот службен број, не знам, меѓутоа, добро, тоа настрана, бев повикан на кафе. Како што се одважив и појдов во обвинителството, така ќе појдев и во суд, ако ме повикаа по телефон, како што тоа го сторија со господинот Јанакиевски или со господинот Јанковска. Зошто е различен третманот? Само тоа не ми е јасно. Значи, може да, нели, и мене да ме повикаат по телефон и јас ќе појдав. Исто така како што тие појдав. Ако тоа го сторија и со други луѓе, јас сум сигурен дека и многумина, не само јас, и многумина ќе се одважија и достојно ќе појде кај истражен судија да дадат изјава, а не да бидат малтретирани, приведувани пред семејства, пред пријатели, пред соседи и така на така. Да. Добро, еве, ја спомнавме поранишната министерка Јанковска, таа денес имаше едно интервју дадено за порталот Прес 24, во кое таа зборува за сите овие моменти, зборува за судскиот процес, таа го обвинува специалното јавно обвинителство дека е политизирано, дека е политичка алатка на опозицијата и вели дека немало основа да ѝ се одреди притвор. Предлагам да ја видиме првиот дел од тоа интервју, па можеме да го прокоментираме тоа. Се појасно станува дека станува збор за една брутална политичка пресметка која има за цел да дискредитира на личен и професионален план одредени личности кои опозицијата ги перцепира како нивни политички противници. Самата пресконференција сама по себе значеше повреда на фундаменталните права кои ги штити Конвенцијата за заштита на основните човекови права. Може би ќе ви звучи неверојатно, меѓутоа се до овој момент тимот на одбраната и ние како лица кои специјалното јавно обвинителство ги товари за тешки кривични дела, се уште немаме увид ниту во некакви докази, ниту па имавме можност да ја видиме наредбата за поведување на истрага во која предпоставувам дека тие тврдат дека имаат некакви аргументи во прилог на она што го изнесоа токму на таа пресконференција во јавноста. Согласно законите во Република Македонија и обвинението и одбраната во постапката најмалку што треба да бидат еднакви. Тоа значи дека сите информации кои ги има на располагање обвинителството мора да ги има на располагање и одбраната. За жал во конкретниот случај да тоа не се случи. Законот е прилично јасен по однос на основите врз основа на кои може да се предложи определување на мерката притвор како мерка за обезбедување и навистина она со што ние се соочивме во оваа постапка слободно може да се окарактеризира како една абсурдна ситуација. Не, Огњановски, кога поранишната министерка зборува за политички прогон, јас мислам дека тоа е нешто што многу често е спомнувано и од вашата партија, кога се зборува за случајот на господинот Бошковски. Па не знам кога го слушам ова интервју, бидејќи денеска не сум го слушал и прв пат имам прилика на ваша телевизија да слушам. Не можам да разберам како може да биде толку неискрена госпоѓата
поранешна министерка. Ние од бомбите, целата јавност го дозна тоа, го слушна. Ние го знаеме и пред тоа, бидејќи на своја кожа го доживеа многу членови на нашата политичка партија. Прво и основно, председателот Любе Бошковски. Знаете на кој начин беше наместен, приведен, на кој начин беше третиран при неговото приведување. Па тоа беше, мислам дека на сите им се згади кога го гледаа тоа. Дури на неговите политички противници, не им беше, предпоставувам, сведно да ги гледаат тие сцени. А сега госпоѓата Јанкуловска кажува дека биле тоа политички монтирани процеси од опозицијата. Значи, буквално врз нашата политичка партија беа направени такви притисоци. Впрочем, исто така во бомбите беа спомнувани незините намери, најави да се сотре целата политичка партија. Значи, линч кон буквално скоро сите членови на политичката партија. Они се обидува. Има, всушност, тие во нашата политичка партија има инфилтрирано луѓе кои што на некој начин допринесоа да се случи тоа што се случи со господинот Бошковски. Тие луѓе многу брго си ги покажаа своите, условно кажано, рогови и си предоа во онаа партија од кој што беа инсталирани, но политичкиот прогон кон членовите на нашата партија продолжи до ден денеска. Ние буквално делуваме во илегал. Луѓето се уплашени, застрашени, бидејќи гледаа што се случува. Е, имаме два примера тука на господинот Кежаровски и Иване Цветанов, што им се случи. Затоа ние, нашата партија, го почувствува тоа најмногу на своја кожа. Се случи и покрај тоа што не припадјаме на вашата партија. Да. Да. Добро, господин Цветанов, веднаш со вас продолжуваме. Само правиме една кратка пауза за реклами и веднаш се враќаме во студиото. Биди како Ана. Земи VIP комбо и доби се во едно. Телевизија со најмногу HD канали, интернет, фиксна и мобилна линија за најдобрата цена од само 1199 денари месечно. Јавете се и нарачајте. Повеќе за вас. VIP. Само за вас. Секој вторник и среда ја имаме најниската цена во градот. Единствено во Тинекс. Супер наградна игра на Елит Кафе. 300 дена, 300 машини за перење. Секој ден по една и многу други награди. Отвараш, уживаш и машина за перење добиваш. На здравје кафе со Елит Кафе. Аплицирајте за новата Mastercard дебит безконтактна картичка од Шпаркасе Банка Македонија и уживајте во брзи и безбедни трансакции. Подигнувајте готовина без провизија од 14.000 банкомати во 10 земји од групацијата. Шпаркасе Банка, банка на вашето семејство. Луѓето велат дека почетокот е тежок. Не. Кога ќе собереш храброст, почетокот е најлесна работа на светот. Три секунди. Три, два, еден и почни. Стартувај сега со Нескафе 3 во 1. Нежна ванила или силна карамела. Откри го твојот вкус. Хотел Тино, Охрид. Сместен во идиличен пейсаж на населбата Свети Стефан со поглед на прекрасното Охридско езеро. Располага со спа и велнес центар, джакузи, внатрешен и надворешен базен, базен за деца, детско игралиште и сала за состаноци. Ресторан и летна тераса со капацитет од 250 гости. Хотел Тино, Свети Стефан. Твоето грло е твоја моќ и кога те боли, земи Септолете Тотал, целосен третман за болки во грлото. Септолете Тотал, твоето грло е твоја моќ. Стоп за двата типа на кашлица. Со Хербион сирупите против двата типа на кашлица. Хербион, два типа на кашлица. Различен пристап.
Денес и после се, повторно сме заедно. Сладка е исто како и првиот пат кога ја видов. Ја држам цврсто и не ја пуштам никогаш повеќе. Струмка и јас. Шо да ти расправам? Струмка. Традиционално освежување. Да, се враќаме во студиото. Господине Цветанов, и вие го слушнавте ова што го зборуваше госпоѓата Јанкуловска. Навистина сум запрепастен од лицемерието и сето она што го кажа Гордана Јанкуловска. Прво, во оној дел каде што се обидува да се вади дека врз нејзи се случува некаков си политички прогон, апсолутно не се согласувам со тоа, бидејќи таа е комплетно истрошена политичка личност. После сите бомби и после сите докази кои што излегува за нејзе, таа нема ни пет пари политички кредибилитет и овде станува збор за чист прогон за кршење на закони и сторени кривични дела. И мислам дека е крено лицемерно да се вади на некакви си политички прогони и така натаму. Следно, се повикува на конвенции кои што постојат, но кои што беа грубо кршени токму од Министерството за внатрешни работи предводено од нејзи. Во случајот Шпион имаше апсење на човек со специјалци, кој што, припадник на Министерството за внатрешни работи, на УБК, кој што беше неколку месеци на боледување заради операција на тумор на мозокот. Човекот беше на болничка постела и Гордана Јанкуловска добро знаеше дека тој човек, ја не го познава, но таа добро знаела дека тој човек е на болничка постела. Дома, во неговиот дом е влезено со специјалци и бил малтертиран да стане веднаш, а тој не бил во состојба да стане, бидејќи му требало половина час од прилика да може да стане на нога. Бил малтертиран, истиот човек беше донесен во притвор и беше држан во притвор неколку месеци и од притворот беше носен на хемотерапија. Заради притисоците на Министерството за внатрешни работи, предводено од Гордана Јанкуловска, тој човек почина, кој изгуби животот. Иако после операцијата докторите имаа дадено мислење дека неговиот живот може да биде продолжен повеќе од 10 години. Такви случаи има милион, каде што се уништени судбини, каде што се уништени луѓе. Исто така имаше еден друг случај, донесува во притвор човек кој што бил бркан од алфите за 2 или 3 грама дрога, не знам, но направил сообраќајка со скршен врат, непокретен, го донесува во притворот и го изгуби животот таму. Инвалид држеа во притвор, исто така под изговорот дека ќе се најде во бегство, потпишан од Министерството за внатрешни работи, предводен од Гордана Јанкуловска, и тој човек на 32-3 години го загуби животот во притвор. Имаме уште еден куп такви случаи каде што беа апсени луѓе без никакви докази. Апсени луѓе и пишувани кривични пријави на најпаушален и дрзок начин, со цел да се оправдат некакви си нивни политички интереси, односно се представи пред јавноста дека Министерството за внатрешни работи, предводено од Гордана Јанкуловска, работи нешто. Од една страна, Гордана Јанкуловска е соучесник во криењето на најтешките криминали и вадењето на 5 милиарди и повеќе евра од државата, заштитник на криминалот, од една страна, таа е главен виновник за уништувањето на интегритетот на Министерството за внатрешни работи, особено на одделот за борба против организиран криминал, а од друга страна, за да направат слика пред јавноста дека се работи, апсеа луѓе во циркузански акции. Безпотребно со специјалци, без потреба со малтретирање. Има случаи каде што луѓе при самото апсење со лисици ставени на грбот биле држани во кал по саат време до саат и пол од припадниците на МВР предводени од Гордана Јанкуловска во тоа време. И таа се повикува на човекови права, се повикува на конвенции, мислам, е крајно ниско, мизерно, гнасно. Не знам што да кажам. Освен дека специјалното јавно обвинителство е првата институција во Република Македонија која што работи по закон, работи согласно докази и сето она кое што работи е урне како треба да функционираат независно институциите. И нека не се обидуваат своите криминали да ги правдат заради флоскули и поврзување на специјалното јавно обвинителство со опозицијата, нешто кое што не е вистина. Специјалното јавно обвинителство работи според исклучиво според законите на Република Македонија и по меѓународни стандарди. Да. Господин Кажаровски, вие сте го следеле судскиот систем, значи низ новинарството долги години, имате водено и полиција и судство, но имате и лично искуство. Кога се бара мерка притвор, постојат неколку причини поради кои таа се одредува. Една е и можноста за влијање врз сведоци, можноста за повторување на делото, можноста да се избега
од земјата, нели? Од страна на пред специјалното јавно обвинителство да излезе со акцијата Титаник. Кон специјалното јавно обвинителство координирано во неколку дена беа поднесени десетини кривични пријави од луѓе кои тврдеа дека се малтретирани, а луѓе кои се испрашувани од страна на специјалното јавно обвинителство, значи кои се потенцијални сведоци. Координираноста на тие кривични пријави упатени во неколку дена упатува дека постоел некој договор. Е сега овие кои се осомничени во Титаник вела дека тие нема да влијат врз сведоци. Има ли тука еден парадоксален момент? Јас не знам ни дали соговорниците веќе го коментира она што предмногу го видовме на екраните во врска со нели ова интервју, фамозно интервју на господин Јанкуловска. Ја не знам дали повеќе треба да точам зборови околу целата таа работа, само накусот ќе се навратам на тоа. Господин Јанкуловска премногу спомена дека била дискредитирана со онаа пресконференција на специјалното јавно обвинителство. Ако таа е дискредитирана со само една пресконференција, тогаш што да кажам, јас или повеќе мина, многу како јас, кои што бевме приведувани со листите, со... Па кај нас дома имаше отприлика 30 на припадници на специјалните единици. Тоа е една работа. Друга работа, кога стасавме до судот, бев еднаш внесен во судница, па заборавиле да ме снимаат, па бев со лисици вратен назад, па чекавме да дојде некој си снимател таму од Министерството за внатрешни работи, па уште еднаш ме вадеа последно саат време. Значи, такви работи, ако тоа не е дискредитација, не знам што е. Спомена наредба за истрага, не знам дали било кој ја видел таа наредба за истрага. Значи, она се жали дека не ја видела. Па кажете ми кој видел наредба за истрага. Никој, убеден сум дека никој нема видено. Во досегашната работа на судскиот сит. Јас сум убеден. Посебно овие големи акции кога стануваат збор. На крајот, во врска со тоа интервју, ќе завршам со една работа. Вели, законот е сосема јасен. Околу мерката притвор, па се знае кому му се определува мерката притвор. И сега да ви кажам нешто, вие и предмалку ја начин го споменавте, ќе ви одговорам и на вашето прашање. Знаете зашто бев притворен? Во образложението на мерката притвор пишува дека Томислав Кежаровски често ги менува работните места, па често ги менува и телефоните, и од тие причини може да биде недостапен на органите на прогонството. Значи, јас тоа не го изметам, тоа го има во документацијата. Кажете ми вие, постои ли некаде во светот, во било кој учебник во светот, по право, каде што судијата ќе определи мерка притвор, затоа што некој, било кој, значи било кој се разбориме, затоа што како мене има стотици други. Не сум само јас, немојте да ме разберете дека сега, сакам преку мојот пример, да говорам во името на многу обесправени. И не можеме да ги подведуваме луѓето на вакви или онакви. Пред правдата сме сите исти. Значи, во судница треба да бидеме сите исти. Не можеме да речеме, ово е сегашен или поранешен политичар, па него ќе му простиме. Да. А на крајот на крајиштата нека ги почувствуваат и тие оние простории каде што ние бевме. Зошто? Какви се тие простори, господине Кажаровски? Еве, доколку овие господата и госпогите од акцијата Титаник некогаш дојдат до притворот, што ќе видат? Јас исто не им посакувам да ги почутуват. Еве, верувајте. Без оглед на тоа што ми сториле. А знам дека тие се... Зошто? Што е тоа толку лошо таму? Што... Знаете, во ова пригода сакам да... Значи, преку ова моје излагање, сакам да говорам во името на сите кои што во моментот се тамо или кои што беа со мене во килијата. Затоа што тие дело, тие луѓе не можат да ги кажат своите маки, да кажат каде пристојувале. Тоа е страшно. И јас бе во 90% од времето минував со тројца луѓе во килија од 8 квадрати. Значи, ние четворица бевме во 8 квадрати.
Еве, нека не се 8, нека се 9 или 10 квадрати. И немате туалет, отворен туалет имате. Ни најмалку приватност немате таму. Вие треба таму да сте толку иновативни за да ги подредите работите, за да имате бар малку нешто. Знаете таму, ние во јуни, јули и август, од 24 часа можам да ви кажам дека 20 сати немавме вода. Треба ли барем малку хигиената да одржувате? Затоа што тоа е најстар... Зборам сега каде што бевме ние. Во цеходник. Тоа е тој озлогласен цеходник. Да не ви кажам на што се спие там. Зборувате за шутка, така? За притвор. Зборам, да, за притворскиот дел. Да. Зборам за притворскиот дел. Има простори и простори. Има и покомотни, има и... Јас зборам за тие простори каде што заедно со... Ете со Јупчо, со Тоше, со Јетон, со било кој, со тие луѓе, со Мики, поминав многу време во тие простори. Да, тука имаме и едно, еве го, писмото кое господинот Ване Цветанов го упати уште кога беше и тој во притвор. Тука вие сте се жалевте за недостаток на здравствена заштита. Точно. Она кое што навистина недостига во притворот, како проблем број 1 е катастрофално лошата храна, односно доколку човек не е во можност од дома да добива храна, постои сериозна опасност да го изгуби здравието и не дај Боже да почине со таа храна што е таму. А второто е, здравствената заштита таму е на најниско ниво и не ги исполнува најниските стандарди за човекови права. Таму постојат двајца општи лекари, матични лекари, кои што не поседуваат ниту ехо, ниту можност да се испита, значи да се испита крвна слика во притворот е луксус, значи потребно не знам колку врски да се фаќаат и колку месеци постапка да помине за да се направи една обична крвна анализа. Прегледувањето е со обични слушалки и дури јас се соочив во ситуација, имав проблеми со црниот дроб, со сериозни болки, со гадење, со повраќање, докторот ме гледа и вика: "А стоиш, вика, на нога, добар си", вика. "Ништо не ти е." Знаете, и понатаму се скомплицираа работите и така натаму. Значи, системот на здравствена заштита е уништен тотално и мислам дека тоа дури и свесно е направено со цел да се уништува и здравието на луѓето кои што се во притвор. И мерката притвор не е мерка за обезбедување на присуство, туку е мерка за сериозна тортура врз луѓето. И луѓето кои што се во притвор трпат сериозни последици по здравието. Најголемиот дел луѓе што ги познавам што биле во притвор носат со себе си сериозни здравствени проблеми како последици од притворот. И сета таа ситуација е жална. Искрено, јас не посакувам на најголеми душмани да престојат во притвор во едни такви мизерни услови. Пред неколку дена разговарав со луѓе дали има нешто променето во однос на условите, подобрување на условите во притворот. Не постои никакво подобрување. Си продолжуваат по старо, како што си тера и понатаму. За жал, многу луѓе како последица од притворот, по излегување од притвор за година, две, одат на оној свет. Само да ви кажам нешто, ќе простате и ве прекинам. Значи, ова е нешто, тоа го понесе, го има во секој келија. Или барем треба да го има во секој келија. Тоа е правилникот, кутиниот ред. Во келиите го има. Да ви кажам, од ова точно е само, може би, насловот и од тоа кој го потпишува. Се друго би рекол дека е лага. Значи лага е ова. Вели вака: "Постелнината редовно се треси и проветрува најмалку еднаш недолно, а се менува на секој 15 дена." Тоа е, не знам, луѓето тамо себе дали да е ова вистина. Затворскиот лекар редовно врши контрола на хигиената. Не дека тој не сака да го прави тоа. Не може да постигне човек. Значи, условите се тешки и за притвореното лице, и за вработениот. И аз тамо бев месеци, некој тамо бил 8, 9, 10, 12, дури 2 години, меѓутоа вработените се тамо со години. Затоа кога зборувам за сите општо тамо, или, например, само уште нешто би се навратил во овој дел.
на притворените лица им се овозможува престој на свеж воздух најмалку 2 часа секој ден. Ајде бе, молам. Ја ти ви кажам дека не имахме максимум 15 минути на свеж воздух. Да, господин Ленев. Кога слушам ова што го кажуваат господата Кажаровски и Цветанов, буквално многу ми е непријатно. Сега дури не сега, него тоа го чувствував и кога Љубе Бошковски во тој период кога беше во шутка, буквално исто ги доживувал вака најверојатно условите за престој во шутка и човекот бил, значи, приморан да потпише се и се што, да потпише дури извинување за да прифати да му почне да му тече фактички казната да отиде во Идризово, каде што според она што го знам, бидејќи имам контакт со претседателот, условите се многу многу подобри, значи буквално као да се во хотел во однос на шутка. Исто така сум разговарал со него за неговиот престој во Хаг. Мислам, тоа е како да си во некој хотел од 5 звезди. Значи би апелирал само да. Би апелирал, значи, до сегашната власт, до идната власт и било која друга власт да направи тие услови на тие луѓе кои што јас мислам дека 80% од нив неправедно се третирани во притворот, да се створат услови да можат најнормално, најхумани услови да. Па кој е виновен нека одговара, али не на ваков начин. Човековите тоа остава трага врз луѓето. Јас само ќе ви кажам во процесот Ровер, луѓе што се обвинети одлежаа 3 месеци, 3 години во шутка. Тоа е страшна тортура за нив, за нивните семејства. Знаете кога во Цеховник се случуваше да слушнете песна од оваа келија, од другата келија или од келијата понатаму? Знаете кога пеат притворените лица? Кога? Кога ќе добие само пресудата, кога ќе добие и кога ќе добие решението дека го вадат од тука и го носат во неиздржување на казна затвор. Со песна одат. Верувајте ми, со песна одат. Или кога ќе добие решение за почеток. Мислам, кога ќе добие поканата за отпочнување на судскиот процес. Затоа што знае дека судскиот процес после месец, 2, 3, 5 ќе заврши и дека после тој ќе замине на отслужување на казната затвор. Да. Господин Цветанов, вие го формиравте комитетот да прашам или е формиран од... Тоа беше на иницијатива на представници од неколку групи, значи кои што бевме и кои што трпиме тортура од оваа власт како и сме како политички монтирани случаи. Значи во комитетот има представници од Фаланга, има од Шпион, исто така се обративме и до Ровер, има од Монструм представници од повеќе случаи и сме во фаза на доформување и од ликвидација те контактиравме. Те контактиравме и сме во фаза на проширување на составот. Поентата е од што повеќе случаи кои што се во јавноста експонирани повеќе да добиеме представници и да ги насочиме, да ги синхронизираме нашите цели и нашата борба во истерување на правда на еден начин каде што доколку еве сега престои борба во делот на добивање на она што му следува на Љубе Бошковски, тоа да го направиме заеднички еве како иницијатива, доколку има потреба да се поднесе некое барање за некој од овие случаи, тоа да биде подкрепено со некое соопштение до јавноста, со пресконференција и така натаму. Мислим, цениме дека на тој начин со одек до јавноста ефектите би биле малце поголеми. Имаше од страна на аналитичари, колумнисти кои критички ја обсервираат работата на власта, дури и повици дека по сменувањето на оваа владеачка гарнитура, дека во Македонија мора да се формира некаква државна комисија која би се занимавала со сите нарушување на човековите права во изминативе години. Нешто, значи, слично со функционирањето на комисијата за лустрација, но како што тие велат комисија за жртвите на природбата, да речеме да, така. Видите, вака, направени се огромен број на неправди. Направени се неправди на илјадници луѓе. Сметете, околу 9000 лица биле притворени, 9000 нешто, од 2006 па до денеска.
Значи, верувајте дека 70% од тие луѓе не требало воопшто да влезат во притвор. Минимум. Може и би повеќе. Направени се неправди. Че зборувате за можни 5 до 6.000 злоупотреби на мерките. Точно така. Значи, факт е дека постои потребата од некаков чекор во однос на одредена рехабилитација или преку комисија или преку било какво решение. Факт е дека проблемот постои. И факт е дека општеството треба да најде начин и механизам преку некакви алатки тие луѓе да добијат некаква сатисфакција. Здравието не може да биде вратено ниту на луѓето, ниту на нивните семејства. Бидејќи верувате дека со здравје страдаат и семејствата на притворените лица. Тоа се сериозни травми, сериозни шокови. Не знам дали знаете каков шок представува за член на семејството кога треба да посети притворен, кој ги гледа тие услови, кој ги гледа сите тие ситуации. Финансискиот товар да не го заборавиме. Па од 150 до 200 евра е минимумот кој што го троши едно семејство кога има притворено лице дома. Наместо тој човек да ствара и да предонесува до дома, во домот, тие се трошок на семејството. Да, добро, пошто имаме уште само 5 минути до крајот. Сака да ве прашам, господин Огњановски, денеска слушав едно интервју на лидерот на СДСМ Зоран Заев, во кој тој што вели дека опозицијата има докази дека случаите Ровер и кампања се монтирани и дека тие докази ќе бидат значи дадени на специјалното јавно обвинителство. Значи, доколку некогаш тоа се потврди, што мислите сега, не знам дали можете да зборувате во името на господин Бошковски, но што мислите вие, дали тој ќе побара некаква правна одштета за годините кои ги поминал во притвор и во затвор? Па не знам како би реагирал господин Бошковски, бидејќи навистина само тој се знае како му е во неговата кожа, ги одбројува моментите на престој во затворот. Он веќе во изминатите 11 години, 10 години е во затвор, 4,5 години беше во Хаг, 8 месеци во Пула и сега скоро 5 години тука во Македонија. Предпоставувам дека он единствено размислува да излезе на слобода, да се врати кон своето семејство, кое што 10 години децата, неговите деца пораснаа без татко. Неговата мајка него дочека буквално на секоја среда сонуваше само која ќе излезе, љубе, која ќе излезе. Предпоставувам дека он во овој момент не размислува за такво нешто, верува во правдата, во Господ и дека најверојатно може би Господ ќе си ги среди тие работи. Да, ако ќе излезе, ќе ја дочекали партијата, како што вие велите, ако била целта политички да се уништи, значи, остане ли нешто од Обединените за Македонија? Обединените за Македонија постои и ќе постои. Јас само да ве подсетам на некоја последна анкета на Брима Галуп. Нашата политичка партија беше втора опозициона партија по ранг. Беа дадени само 0,7%, но сепак бевме после СДСМ втора опозиционна партија пред ВМРО Народна или пред дури и пред гром на Стефчо Јакимовски. Многу повеќе вредиме, луѓето се тука, нормално ние што остана слободолюбиви патриоти, честни луѓе, тие се 99% луѓе од ВМРО. Значи, буквално ВМРО. Ова што е сега во ДПМН, верувате, тоа е едно движење широко кое што се разводни. Не, значи, се изгуби смислата на ВМРО. Затоа, сакам, бидејќи гледам дека сме прикаени на разговорот, уште да се вратам на почетокот на разговорот, да апелирам до совеста на господинот директор Живко Пековски, да го искористи своето дискрециено право, да му го овозможи на што му следува на господинот Любе Бошковски, да си се врати меѓу своите роднини, пријатели и така. Инаку ги повикувам сите слободолюбиви патриоти, слободни македонци, ние ќе организираме во понеделник пред портите на затворот Идризово еден мирен протест, кој сака нека повели да ни се придружи. Да. Господине Кажалевски, сакавте нешто да кажете? Имаме уште 30 секунди, да, повелете. Да, во насока на она што го спомена господин Цветанов, во план сме да направиме владина организација која што ќе се занимава со потребите на притворените лица. Нивните потреби се навистина големи. Верувате ми, дали тоа ќе биде помош во храна, во облека, во основните средства, хигиенски средства, тоа во насока сум на формирање на таква една невладина организација која што стрикно ќе се занимава во таа насока на помош на притворени лица. Да, добро. Еве, со овој хуман повик, хуман акт, да ја завршиме емисијата. Господа, ви благодарам за учеството.
Почитувани гледачи, ова беше уште една анализа на 24 вести. Останете и со нашата програма, следува информативниот блок.